Почитувани пријатели на одбојкарскиот спорт, дами и господа, добровечер и добродојдовте на вечерашната свечена вечер по повод јубилејот 25 години Одбојкарски клуб Македонија. Собрани сме овде заради клубот кој во изминатиот четврт век остави значаен белег во струмичкиот и македонскиот спорт, а пушти свој никулец и во меѓународни рамки. Дозволете ми од името на организаторот на оваа вечер, Одбојкарскиот клуб Македонија, да ги поздравам градоначалникот на општина Струмица, господинот Васил Грчев, претседавачот на Советот на општина Струмица, господинот Ристо Ѓоргиев, членовите на одбојкарската репрезентација на Македонија, на чело со селекторот Димитар Циев, како и сите вас присутни кои вечерва го славите овој значаен јубилеј. Го поканувам претседателот на Одбојкарскиот клуб Македонија, господинот Костадин Ефтимов, да повели, да земе збор. Добро вечер, спортисти, спортски работници и драги пријатели. Еве ми падна чест на мене да, као претседател на клубот Македонија, да ве вас сите поздравам во чест на оваа наша заедничка вечер, вечер на одбојката, вечер во чест на 25-годишното спортување на клубот Македонија. Посебно сакам да го поздравам претседателот на Одбојкарскиот сојуз на Македонија, господинот Миланчо Ускорцов, заедно со неговите соработници. Сакам да ги поздравам сите претседатели, на чело со првиот претседател на овој клуб, господинот Бошко Милановиќ, огромен прилог за развој на овој клуб. Како и сите тренери, и сите спортисти, одбојкарки и одбојкари на овој клуб, кои го воздигнаа да се воздржи во оваа јака конкуренција на одбојка во Македонија. Сигурно неизоставна треба да биде благодарноста на новинарите кои го пратеа овој клуб во неговиот развој во овие 25-годишни макотрпни спортски, во сите спортски борилишта. На крајот сакам да изразам захвалност и благодарност на овие што ги носеа сите товари на спортските борилишта, а тоа се тренерите и играчите на овој клуб. За оваа вечер ние не предвидуваме некој протокол. Протоколот ќе го створиме самите, преку едно добро другорување и заедничко веселење. Со тоа ги поканувам сите во одредени моменти да дадат прилог со своите спомени околу развојот на клубот, кои само да ја збогатат оваа вечер. Сигурно дека имаме огромни, огромни искуства и паметење и знание. Па во тоа име го поканувам првиот претседател на клубот, господинот Бошко Милановиќ, одма да ги даде првите спомени од формирањето на овој клуб, како и првиот тренер, на овој клуб. Добро вечер на сите присутни, пријатели на спортот, членовите на нашиот одбојкарски клуб, да се придружиме на едно општо веселие, да го прославиме и почетокот и 25-годишниот јубилеј од формирањето на нашиот клуб, одбојкарскиот клуб Македонија. Задоволство ми е да се потсетиме на почетните чекори кога го формиравме клубот со потешкотии од материјалната сфера, со потешкотии од терени, потешкотии од сали, но сепак постигнавме и дојдовме до оно ниво да бидеме и прваци во Македонија, да постигнеме резултати завидни во спортот и воопшто да го афирмираме нашата општина Струмица. Нашата општина е позната како расадник на спорти, на спортисти и неминовно беше да се формира и таков клуб за машка и за женска одбојкарска екипа, бидејќи постоеќата беше недоволна за развој на овој спорт. Самите резултати и постоењето на овој клуб од 25 години го покажа оправданоста на нашето постоење. Секако дека во почетокот имавме потешкотии, немавме дресови, немавме неминовната опрема за активноста на нашиот клуб, но пријателите на одбојката во тоа време посебно помош пружи потпретседателот на екипата Николчев, што сакам посебно и да го поздравам оваа вечер. Се надевам дека овие успеси што се постигнати ќе бидат само поттик да се постигнат уште поубави резултати на нашата екипа. Ви благодарам. Ние спортистите немаме ни желба, нити пак имаме зборови многу да збориме. Меѓутоа, верувам дека претседателот Коста ненамерно испушти да каже бар два-три збора за луѓето кои навистина без нив не може да опстане клубот и порано и сега. Тоа се сите спонзори кои на еден одреден начин дале голем допринос. Сакам само две-три реченици да кажам. Кога пред 25 години го формирав тој клуб со моите прекрасни колеги, професорот Ѓорѓе Јанков, мојот баџанак, и професорот Илија Ѓоргиев, на чело со претседателот, мојот драг другар Божидар Милановиќ, не мислев дека ќе имам такви прекрасни деца со своите сопруги како вечерва што ги гледам. Поздравувајќи ги сите, од мојот претседател на Одбојкарскиот сојуз на Македонија, господинот Миланчо Скруцев, преку мојот генерал Зоран Карановиќ со својата сопруга, преку мојот капитен на репрезентацијата, господинот Владимир Џорчевски, преку моите соработници, магистер Јошко Миленковски и многу драг мој ученик, студент и одбојкар Кире Ричлиев, заедно со сите репрезентативци и победата на Југохром вечерва против Струмица, која не ми е баш најдрага, им честитам. Колку е убаво вечерва, навистина, да бидам меѓу вас. Специјални мои честитки и поздрави до госпоѓа Маре и Ванчо Шопо Николовски.